во првиот дневник на регионалната телевизија Хо2 ке гледате. Пронајден осумничениот за убиство во Охрид. Се подготвува теренот за изградба на затворен пазар. Полесно до средствата од Фондот за иновација и технолошки развој преку Сојузот на стопански комори. Охридското црно вино, направено од автохтони сорти на грозје кои што се карактеристични за Охридскиот регион, повторно на трпезите. На денешен ден, во 1878 година во Охрид е роден македонскиот револуционер и војвода Христо Озонов. Денеска е светскиот ден на изведниците, ни за активности и во Охрид. Како да се решат проблемите со откупот на земјоделските производи, тема на средбата, која што ќе се одржи утре во Требеништа. А во дневников и избор на вести од светот и спортот, а во обичаено, започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Пронајден и лишен од слобода осумничениот за убиството на 67-годишната охриѓанка. Со сојузот на стопански комори полесно до средствата од Фондот за иновации и технолошки развој. Насилни протести во Шведска, состојбата се нормализира. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Едно лице е приведено под сомнение дека извршител на убиството врз 67-годишната Спаса Бојовска од Охрид, која завчера беше пронајдена мртва со повеќе убеди од нож во својот стан на улицата Галичица во Охрид. Во координирана акција на надлежните органи, лоцирано е лицето кое е осумничено за извршеното разбойништво со смртни последици кое се случи во Охрид на 20. февруари. Станува збор за осумничениот Јосип К. по потекло од Куманово, кој бил сосед на сега починатата Спаса Бојовска. Осумничениот Јосип бил на возраст од 40 до 50 години, било женец со охријанка, но немале деца. Според соседите, последните месеци се однесувал чудно и агресивно. Во соопштението од јавното обвинителство се вели дека лицето е лишено од слобода и по наредба на надлежен јавен обвинител во тек е преземањето на дејствија за натамошно расветлување на кривично-правниот настан. Осомничениот кој потекнува од Куманово во моментот на разбойништвото живеел во иста стамбена зграда со жртвата и се познавал со неа. По извршеното разбойништво осомничениот заминал за Куманово со намера да излезе од границите на државата. Основното јавно обвинителство Охрид ги презима сите потребни дејствија за кои јавноста благовремено ќе биде информирана. Се наведува во соопштението на јавното обвинителство. Претходно портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски соопшти дека се обезбедени повеќе докази кои укажуваат дека полицијата има конкретна трага која ќе помогне да се расветли случајот кој ги потресе охриѓани. На местото на настанот извршен е криминалистичко-технички увид во присуство на јавен обвинител. Пронајдени се одредени предмети кои што верувам побрзо ќе не донесат до можниот сторител, односно до сторителот на ова казнено дело. Полицијата утрово обезбеди два контејнери во центарот на Охрид кај старата автобуска станица, каде наводно осумничениот фрлил дел од доказниот материјал поврзан со случајот. Контејнерите се подигнати од местото и пренесени во СВР Охрид, каде ќе биде извршена детална анализа. Во тек се подготвителните активности за изградба на затворен пазар во Охрид. Станува збор за капитален објект кој што ќе овозможи современи услови како за закупците на тезги, така и за купувачите. Започна изградбата на современиот затворен зелен пазар во Охрид. Како што информира директорот на јавното предпријатие Градски пазар Тони Коталески, веќе се расчистува теренот каде што ќе се гради овој капитален проект. Остваруваме уште една ветена, уште еден ветен проект. Тоа ќе биде затворениот современ зелен пазар. Како што може да видите на оваа локација, на постојното место од зелениот пазар, веќе се расчистува просторот, се дислоцираат тезгите и покривите. На ова место ќе биде изграден затворениот зелен пазар, односно тоа ќе биде административно деловно техничко трговски објект со вкупна површина од 6779 метри квадратни, од кои 1230 метри квадратни нето површина ќе припадне на затворениот зелен пазар. Со опремен ќе биде исто така со 190 тезги по ХАСАП систем. Објектот каде што ќе биде градскиот пазар во Охрид ќе има и подземен паркинг простор, како и два ката. Исто така, објектот вклучува и подземни паркинг гаражи 100
на број, од кои 10 ќе припаднат на јавното предпријатие на Пазари. Објектот е со висина од 10 од П плюс 2, односно 10.2 метри и очекуваме приватниот партнер кој што го подпиша договор за јавно приватно партнерство со локалната самоуправа, односно со Општина Охрид, очекуваме во предвидениот рок од 12 месеци да го изгради објектот, да можеме да се вселиме. Во меѓувреме се дислоцираат тезгите од градскиот пазар, каде што ќе се гради новиот затворен пазар. За купците на тезги нема да бидат оштетени, вели директорот Коталески. Нашите закупци на тезги, коментентите, ќе бидат заштитени, односно нема да дозволиме да имаат прекин во работењето. Моментално вршиме дислокација на паркинг просторот, кој што го управувавме ние како јавно предпријатие и обезбедуваме минимално технички услови за работа, ќе го оградиме просторот, ќе ги поставиме таму тезгите, ќе ги покриеме. Откако ќе завршат подготвителните активности, започнува изградбата на покриениот зелен пазар, за што изведувачот веќе ја има добиено потребната документација и одобренија. Новиот затворен пазар во Охрид ќе го гради акционерското друштво Илинден од Струга, кое беше избрано по пат на тендер за доделување договор за јавно-приватно партнерство. Преку обук и серија активности, Сојузот на стопански комори на Македонија ќе ги информира компаниите за средствата кои што им се достапни преку Фондот за иновации и технолошки развој, за развивање на иновативен производ, како и за стартап и спин-оф фирми. Сојузот на стопански комори во соработка со Фондот за иновации и технолошки развој на Република Македонија организираа серија активности со цел компаниите подетално да се запознаат како функционира со инструментот кофинансирани грантови за ново основани трговски друштва стартап и спин-оф, во чии рамки се доделуваат финансиски средства до 30.000 евра, како и кофинансирани грантови за комерцијализација на иновации, во чии рамки се доделуваат финансиски средства до 100.000 евра. Со цел компаниите подетално да се запознаат со инструментот кофинансирани грантови за ново основани трговски друштва, стартап и спин-оф компании, во чии рамки се доделуваат финансиски средства до 30.000 евра, како и кофинансирани грантови за комерцијализација на иновации, во чии рамки се доделуваат финансиски средства до 100.000 евра, организираме заеднички активности со Фондот за иновации и технолошки развој и обуки во периодот кој следи. Така планирани се обуки за компаниите, а со цел поголема искористеност на средствата, во април е предвидено и понапредно ниво, за да им се посочи на апликантите каде да се фокусираат во насока на добивање на средствата. Јасмина Поповска, директорка на Фондот за иновации, информираше дека четвртиот повеќе отворени ќе трае до 3 мај, а ваквите обуки се со цел да се информираат подобро компаниите како да ја пополнат апликацијата, што треба да поседуваат и што е потребно за да добијат грант. 10 проекти за комерцијализација на иновации за микромали средни предпријатија и 15 проекти за стартап и спин-оф предпријатија. Благодарение на Сојузот на стопански комори, ние ќе организираме серија обуки. Утре веќе се организира првата обука, која што е основи за нашата процедура. Како една компанија да дојде до средства, што треба да исполнува, како да пополни апликација со цел да биде комплетен проект. Меѓутоа, имајќи предвид дека компаниите до сега побараа од фондот дополнителна поддршка и во делот на давање на повратна информација уште во подготовката, дали ги запазуваат процедурите, правилата на пополнување на предлог апликација, ние тука заедно со комората ќе организираме и поинтензивна, понапредна обука некаде во април месец, каде што оние што имаат веќе подготвено некаков предлог проект да може да дојдат да го искомуницираат со тимот на фондот и начално да им дадеме повратна информација дали се движат во вистинска насока.
Поповска истакна дека на четвртиот повик, кој трае 90 дена, очекуваат повеќе апликации за разлика од третиот повик, каде што беа предвидени грантови за 15 иновативни проекти, а поддршка добија само 4 компании. Инструментот за комерцијализација на иновации пак има за цел да поттикне зголемено истражување и развој на приватниот сектор, да ја охрабри соработката помеѓу приватниот сектор и високообразовните и научни установи, како и останати форми на соработка за комерцијализација на иновации. Се поддржуваат проекти во фаза на прототип. Охридското црно вино, направено од автохтони сорти на грозје, кои што се карактеристични за Охридскиот регион, повторно на тарпезите. Заслужен за ова е охридјаницот Будимир Соколович, кој што е собственик на мала винарија. Тој вели дека за околу еден месец виното ќе биде промовирано и достапно за сите љубители на доброто македонско вино. Охридското црно вино произведено од старата охридска сорта на грозје се враќа на трпезите. Охридјанецот Будимир Соколович, собственик на мала винарија во стариот дел на градот, за околу еден месец ќе го презентира најновиот производ на винската индустрија во Македонија, охридското црно вино, направено од автохтоната сорта на грозје, која ја има само во Охридско-Преспанскиот регион. Сега за сега само го промовираме, праќаме информации и негде се надам дека за месец дена дека официјално и ќе почнеме со работа. И тогаш ќе ги презентираме сите 4 сорти на вино кои ќе ги имаме. Првата сорта ќе е Ракацители, тоа е најстарата жива сорта на грозје во светот. Второто вино ќе е Амфора. Тоа е памет, направен во автентична античка амфора, по истата методологија како што е правено пред 2000 години. Третото вино Охридското црно и Вранец. Сите 4 се од Охридски вински регион. Соколович смета дека Охрид покрај останатите форми на туризам во својата понуда може да го вметне и винскиот туризам, бидејќи Охридскиот регион ги има сите потребни услови за негов развој. Мислам дека има голема можност за развивање на винскиот туризам покрај летниот туризам, покрај авантуристичкиот туризам, секако тука е и треба да е застапен и винскиот туризам. На неколку студиски патувања во Словенија и во Хрватска, по винари, во мали винари бутик, видов дека има огромна можност за развој, за напредок во тој сегмент. Јас мислам дека туристичката понуда во Охрид се уште не е максимално исполнета и мислам дека има уште простор за нови понуди. Винаријата, како и просторија за дегустирање на вина, е една од можностите за дегустирање, за зголемување на туристичката понуда во градот. Соколович вели дека вината произведени во неговата винарија може би не се некои врвни вина по својот квалитет, но се единствени бидејќи се произведуваат од ретки сорти. Многу интересен и единствен е и начинот на производството на виното во новоотворениот вински подрум. Тоа покрај во бошки ќе се чува и во специјални садови амфори. На денешен ден, во 1878 година, во Охрид е роден македонскиот револуционер и војвода Христо Узунов. Охриден ја имаат семејната куќа на војводата која што ја избра смртта наместо животот во робство. Денеска се навршуваат 139 години од раѓањето на македонскиот револуционер Христо Узунов, роден е на 22 февруари 1878 година во Охрид, македонски учител, војвода, реонски началник на четите на македонската револуционерна организација во Охридскиот револуционерен округ. Во стариот дел на градот на улицата Самоилова се наоѓа семејната куќа на Узунов, сега веќе музеј спомен куќа. Во неа од 1996 Та година е поместена постојаната поставка Национално ослободително движење во Охрид и Охридско. По неуспехот на елинденското востание, тоа што може би е најкарактеристично за Христо Узунов, повеќето раководители на организацијата заминуваат од Охрид, меѓутоа тој останува на терен, одбива да замени, се труди да му помогне на населението. Оваа куќа која во целиот тој изминат период било средиште на организацијата, била центар за сокривање на оружје, била курирски центар од каде што се примале и спраќале писма и така натаму, во овој период станала прибежиште за голем број селани од Дебрца кои што се повлекувале пред масакрите на османлиите.
пролете 1905 година Христо Узунов е назначен за главен инспектор на сите чети во Битолскиот револуционерен округ, излегува во обиколка на регионот со цел да ги извршува своите поставени задачи, поминувани с Крушево се упатува за Цер, следен од двајца други војводи на организацијата, но се откриени од трускиот аскер. И на 24 април се одигрува познатата епопеја и херојската саможртва на војводата и 14 други негови соборци. Одбиваат да се предадат живи, немајки излез, нити помош од било која друга страна, доследни на своите убедувања, кога нема слобода има смрт, со последниот истрел си ги одземаат своите животи. Овој конечен настан од крајот на неговиот живот представува ореол на целокупната дејност на војводата Христо Узунов и представува идеал за еден револуционер, вели историчарот и кустос Горан Митрески. Дури самата саможртва на четниците прави толку голем впечаток на турските, на турскиот аскер, посебно на турските офицери, наместо да се изживуваат врз мртвите тела на бунтовниците, како што ги нарекувале, или бандитите, овој пат напротив. Офицерите наредиле нивните тела да бидат погребани со сите христијански почести. Бил построен турскиот аскер и испукан почесен плотум во нивна чест. И на нивниот гроб дури било поставено турското знаме, кое што се веело тука до Балканските војни. Постојаната изложбена поставка во спомен куќата на Христо Узунов содржи две реликви, дел од брадата и кесето за пари на војводата Узунов. Денеска е светскиот ден на извидниците. Извидничкиот одред Пионерот Охрид, кој што е еден од најуспешните во Македонија, ќе го одбележи со низа активности. Оттаму велат дека во последните години интересот за извидништвото е во нагорна линија. Младите се повеќе го прифаќаат извиништвото како начин на живот. Од година во година бројката на млади кои сакаат да се приклучат во извиничкиот одред Пионер расте и моментално има 30 нови членови. Низ текот на годините секоја година бројката се зголемува. Најзастапени се најмладите членови. Ги имаме моментално околу 30 нови членови кои се досега зачленети во одредот. И секоја недела се повеќе и повеќе се пријавуваат нови учесници. Тоа е резултат на игрите без граници кои ги организираме, кога почнеме да организираме од 2016 и ги организираме од текот на 2017 година, каде што младите деца изразуваат желба да дојдат во извиници да видат што ние работиме. Придобивките од извиништвото се големи, почнувајќи од формалното образование, животот во природа, така и стекнувањето вештини кои може да бидат од огромна корист. Пред се на извиници ќе научат да бидат луѓе, да го ценат тоа што ќе го научиле и како им да им помогнат на другите да го достигнат тоа ниво тие што го достигнале со цел да можат да си помогнат едни на други кога ќе им биде најпотребно. Николче, кој самиот е извидник 4 години, вели да се биде извидник воопшто не е тешко и представува интересна активност. За моите 4 години можам да кажам дека во извиништвото научив се, стретнав од луѓе, од обични луѓе, значи кои се исто така како мене извидници, па се до најголеми функционери, дали тоа ќе се на држава или некои извиднички организации. И често да се седи со такви луѓе, да се разговара, да се споделат искуствата кои тие ги имат и ние е голема, бидејќи никоја друга организација не може толков поглед да ти одстапи и да ти покаже што се извидниците може да направат за тебе. Извидниците денеска го одбележуваат светскиот ден на извидниците. Охридскиот извиднички одред ќе го одбележи со ноќен хајк до селото Велестово. Земјоделците ќе одржат средба на тема како да се решат проблемите со откупот на земјоделските производи. Земјоделецот, нашиот земјоделец во добра мера и тоа како знае со свој труд и знаење да дојде до квалитетен земјоделски производ. Но голем проблем е пласманот на производите, а нормално и неговата цена. Со таа цел решивме да одржиме што повеќе средби со земјоделците од Охридскиот и од Струшкиот регион. Вели Ванчо Стојановски од земјоделската задруга Охридска Черешна.
Утре во 19 часот во просториите на основното училиште во село Требиништа ќе се одржи средба со сите заинтересирани земјоделци на тема како да се решат проблемите со откупот на земјоделските производи. Организатор на средбата е земјоделската задруга Охридска черешна во соработка со локалната агенција за развој на земјоделието. Нашиот земјоделец во добра мера и то како знае со својот труд, значи со своето знаење да дојде до квалитетен земјоделски производ, али најголемиот проблем е сепак на крајот, значи пласманот на производот и нормално неговата цена. Е со таа цел, значи земјоделската задруга Охридска черешна се зеде како обврска, значи нели да во што почести средби да одржува со нашите земјоделци од целиот регион, нашиот, овој не само Охридскиот. На оваа средба најмногу ќе се осврнеме на црешата и сливата, бидејќи во Требенишкиот и делот Струшкиот регион се зголемуваат насадите на овие производи, истакна Стојановски. И то како се добро дојдени такви средби за нашите земјоделци, а крајната цел ќе биде и проширување на капацитетот на задругата, односно прием на нови членови. Ние секако имаме, значи, и од тој дел членови, еве сега веќе ќе имаме, значи, имаме права на интерес и од Мислешево, значи, и од општина Струга. А во текот на наредната недела планираме исто една таква средба со селата од Охридскиот регион, почнувајќи ете од овдека од Орман, Горно, Долно, Лакочерај, Велгошти, Лескоец, Косел, Вапила или Војшта, бидејќи оттаму имаме насади и членови на во нашето здружение. Во текот на наредната недела земјоделците ќе имаат средба и со Централната агенција за развој на земјоделието, кои ќе бидат во еднодневна посета на Охридскиот регион. Тие ќе ни дадат одредени насоки како правилно да функционира една земјоделска задруга, како полесно да се дојде до ИПАРТ фондовите. Заедно ќе имаме средба со откупни центри, а тоа ќе биде една појдовна точка за што побрз развој на задруга, додава Стојановски. Хвара Анкита Фалејскојц викендов ке учествува на значаен теквондо турнир во Србија. Тренерот на клубот Маријанчо Лазаревски вели дека ова е еден од позначајните турнири за пролетната надпреварувачка сезона, а 2017 година ја почнуваат со нови сили во нови победи. Теквондо клубот ХВА Ранг ИТФА Лескоец од Охрид предстојниот викенд ќе учествува на меѓународен теквондо ИТФА А класа турнир Србија Опен 2017, кој ќе се одржи во градот Бачка Топола во соседна Србија. Ова е еден од позначајните турнири за пролетната надпреварувачка сезона и 2017-та ја почнуваме со нови сили во нови победи, вели тренерот на клубот Маријанчо Лазаревски. Под водство на Лазаревски, поранешен светски вице-шампион, црн појас, четврти дан, надпреварувачите на теквондо клубот ХВА Ранг ИТФА Лескоец ќе ги одмерат силите во две дисциплини – борби и форми поединечно. На турнирот во Србија, ХВА Ранг ИТФА ќе настапи со 15 учесници, без средовните Александар Јовановски и Јана Спасеска, кои од оправдани причини нема да можат да учествуваат. Се надеваме дека и овој пат представниците на теквондо клубот ХВА Ранг ИТФА Лескоец од Охрид ќе не представат во најубаво издание и ќе направат да се чувствуваме горди, велат од клубот. Во дневникот на одва почитувани следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.